Универзитет Гуца Дилче почти 5 дело до богодинишната понуда на саемот за образование. Може ли ни кажете со што се представуват? Добар ден, јас најпрво ви благодарам за можноста што ни овозможивте и ве да се представиме на вашата телевизија. Универзитетот Гоце Делчев не само оваа година, туку секоја година е дел од саемот за образование и кариера. Ја представуваме нашата образовна и научна дејност која што ја имаме. Практично тоа се 12 факултети и 3 академии кои што функционираат во склоп на Универзитетот Гоце Делчев. Со тоа што она која што веројатно би ги интересирало најмногу таргет групата која што е од Скопје, која што евентуално би сакала да се запише во Скопје на универзитетот. Имаме кампус во Скопје на дисперзирани студии на УГД, на која што се изучува факултет за туризам и бизнес логистика. Понатаму имаме отправен дисперзија за новинарство и односи со јавноста. Исто така имаме дел од факултетот за природни и технички науки и тоа е насоката за рударство и геологија. Исто така имаме една дисперзија која што е покриена од факултетот за природни и технички науки, а тоа е насоката за рударство и геологија. Насока која што исто така е доста атрактивна за студентите кои што би студирале евентуално во Скопје, имаме економски насока, така да имаме покриеност на доста области кои што нашите едни студенти би ги интересирале. Нормално би можела да ги споменам и сите други факултети кои што успешно функционираат во склоп на Универзитетот Гоце Делчев веќе 10 години. Имаме дисперзи по останатите градови во Македонија и седишта во Штип. Имаме факултет за медицински науки, филолошки факултет каде што се изучуваат повеќе јазици, повеќе наставни програми. Понатаму имаме економски факултет, факултет за образовни науки, академиите три, ликовна, филмска и музичка академија со нивните одсеци, значи над 200 студиски програми кои што успешно функционираат од година во година, стануваат се подобри на нашиот универзитет. Зашто најмногу пројавуваат интерес средношколците и едни студенти? Центарот за односи со јавноста на Универзитетот Гоце Делчев во моментот прави анкети по средните школи, особено во источниот дел на Македонија, од каде што и најголем број од нашите студенти доаѓаат. При тоа имаме повторно и оваа година и минатата година, веќе неколку години поред факултетот за медицински науки, особено обшта медицина е доста популарен помеѓу средношколците и помеѓу нашите едни студенти. Исто така и филолошките науки, информатика и електро, тие се науки на иднината за кои што се верува дека нели полесна обработување ќе најдат студентите, па така да тие се доста атрактивни. Меѓутоа јас би ги споменала, можеби помал број примаат овие уметничките, образовните науки, меѓутоа се исто така доста атрактивни програми. Со тоа што зависи од афинитетите на средношколецот каде тој ќе препознае својата иднина. Може да ми кажете кои се вашите очекувања од овогодишниот саем? Од овогодишниот саем исто како и лани, како и претходната година, значи ние сме овде да понудиме тоа што нудиме. Очекуваме дека средношколците, нашите едни студенти ќе се запознаат со тоа што универзитетот го нуди, дека ќе ја препознаат својата иднина токму на универзитетот Гоце Делчев. Ние сме овде да им објасниме се што ги интересира и се надевам дека благодарение на оваа презентација тие ќе можат да дојдат да видат што ние нудиме. Во меѓувреме подготвуваме и отворени денови на УГД, со тоа што ќе имаме во неколку наставни центри во Штип, Струмица, Кавадарци, Прилеп. Ќе имаме отворени денови во кои што ќе им ги покажеме на нашите едни студенти лабораториите, предавалните, оние најмодерни електронски помагала кои што им помагаат на студентите да имаат полесен студентски живот. Имаме електронски платформи како е-учење, е-библиотека, е-индекс, е-плаќање, значи да можат комплетно целата услуга да ја вршат од дома. Така да сметам дека тие се тие атрактивни работи кои што студентите би ги привлекле кај нас да студираат.